Добар ден, јас сум сестра Каролина Георгиевска, дипломирана медицинска сестра на Клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување Карил. Долги години работев на интензивното лекување, а сега сум во делот од анестезијата, главна сестра во операционите сали. Со мене се колешките од анестезија и од интензивно лекување. Работиме на трансплантации, на експлантации на кадаверични донори, односно на починат донор. Тоа е многу благородна и хумана работа, исто како и нашата професија, која што е многу хумана, се разбира. И сме многу благодарни секогаш кога нашиот примател на орган ќе излезе жив, здрав и среќен од тука. Би апелирала до сите кои што се во многу неблагодарна и лоша ситуација, меѓутоа можат да бидат дел од хуманиот момент да даруваат орган од својот најдраг починат, да се приклучат на нашата акција, затоа што сите ние овдека присутни сме идни, можеби донори, кои што ќе помогнеме да излезе еден здрав човек од оваа наша установа и кој што ќе каже: „Да, јас бев дел од тој тим кој што се погрижи за мене“, тоа наша најголема чест и задоволство. Благодарам.